Во соработка со јавното претпријатие Македонија пат денес во општина Чешиново Облешево започнати се активностите за реконструкција на дел од регионален пат Р2342, делница Тркање Бање Соколарци. Со оваа активност ќе бидат опфатени најоштетените делови од овој пат, односно комплетно нов асфалт ќе биде поставен на околу 1400 метри, додека на преостанатите места ќе биде извршено крпење на дупките. Крпење на ударните дупки ќе биде извршено и во населените места каде што на вистина тоа е неопходно. Со овој зафат значително ќе се подобри патната инфраструктура, бидејќи после долги години конечно овој пат ќе биде реконструиран, а со тоа значително ќе се подобри патната инфраструктура и ќе се обезбеди побезбеден сообраќај, изјави градоначалникот на општина Чешиново Облешево Костадин Личков. Поради реконструкцијата на патот воведена е измена на режимот на сообраќајот, односно во периодот од 9 до 16 часот патниот правец Бање Тркање времено ќе биде затворен за сообраќај и пренасочен кон Облешево.